Значи, за ДИК ќе одговориме кога тоа прашање ќе биде на дневен ред. Секако се знаат правилата и во законот како се предвидени и како ќе доаѓа до предлагање на кандидат. Во однос на парламентарната група, тоа што реков, технички ние се уште сме парламентарна група. Значи, како движење БЕСА се определивме дека ќе десуваме како опозиционна партија во собранието. Нашите три колеги кои десуваат надвор структурите на движењето БЕСА, тие сами ќе треба да се изјаснат дали ќе бидат дел од парламентарната група или како политички ќе десуваат, значи ќе мора нив самите да ги прашат.